во случај доколку евентуално имаме повторување на гласањето на 25 декември, потоа исто така следува оваа законска процедура за поднесување на приговори, тужби до Управниот суд и така натаму. Целиот процес би завршил негде до 1-2 јануари. Добро, се најавува и денеска, може да кажа, неформално социјалните мрежи некакво собирање пред Државната изборна комисија од симпатизери на една политичка партија кои велат дека со ова што се случува сега Државната изборна комисија сака да направи фалсификат на избори. Ова што се случува сега е редовна законска процедура која што се случува по секој избор. Значи, законското право на подносителите на листи на кандидати да поднесат приговор до Државната изборна комисија или на постапката на гласањето, или на постапката за сумирање и утврдување на резултатите, е редовна процедура која што се случува во секој избор. И не е ова никав преседан, роковите се секогаш истите и Државната изборна комисија одлуките секогаш ги носи на јавна седница. Просметате ли дека минатиот протест кој беше и еве сега овој кој се организира, дека е еден својвиден притисок врз работата на комисијата? Секако правото на протест е право кое што е загарантирано со законодавството на Република Македонија. Државната изборна комисија верувам дека нема да биде под притисок во однос на носењето на одлуките, односно одлучувањето ќе оди онака како што треба врз основа на водите и доказните материјали во приговорите.